Траканчани ги вознемери веста дека веднаш по празнувањето на Христовото воскресение непознати натрапници провалиле во кругот и објектите на црквата Свети Никола, лоцирана сред село, и ја ограбиле. Дрските ограбувачи со помош на голема метална хебла разбиле две од влезните врати во духовниот храм и од внатрешноста ги грабнале металните каси полни со пари собрани од верниците во деновите пред Великден. Потоа ги однеле на ридот на тркање каде ги разбиле, ги испразниле и ги фрлиле. Подосна ги пронашол овчар кој тука го напасувал стадото и ги однел во селото. Целиот настан се случил после 3 или 4 часот по полноќ, кога црковните активности во чест на Великден завршили и кога верниците се разотишле. Црквата е ограбена после 4 сата сабале, која завршила црквата, после се украдени сабалето. Мислили се дека има многу пари, али пари е немало. Малце пари има. Касите отперени, двете каси однесени. Вратата, таа врата е скршена и оваа врата на црквата, тука разбиени си двете. Со штранга. Штранга, тие рударски штранги, не големи. Разбиени. Каците ја заборавили? Ја заборавили штангата тука. Никој не може да знае, не сме и видели, не сме и чули. А тие се сигурно од тука, чим се тука горе разбиени касите, сигурно се тука. Тоа било која било црквата некна ноќта. Уиделе се луѓето и овие се си зимали што им требало. Представници на црковниот одбор велат дека вкупната штета заедно со однесените пари изнесувала околу 10.000 денари. Инаку провалниците ја отвориле и вратата од камбанаријата, најверојатно со намера да ја украдат големата камбана, но поради немање време или друга причина се откажале, па скапото звоно останало на своето место. Траканчани велат дека не паметат некогаш да се крадало од црква, особено не во денови на најголемите христијански празници. Прв пат се таа грабува тука црква. Сега не беше ограбена. На празникот, да, у 4 саат, у 4 по си они крнали од тука, нели се боколи црквата. Да. И они си крнали, ошли си. Дојдоа вечерта тука, покрај падна. Нели тие одбор што си црковни одбор дојдоа да си проверат, да си гледат вратите разбиени. Посегнувањето на безбожниците по црковните пари е знак дека поединци дрско газат по верските и моралните вредности и дека одговорните треба да се справат со провалниците кои меѓу другото ги загрозуваат нивните верски